Широка рака имал поранешниот македонски амбасадор во Обединетите нации. За околу 2,5 години, Љубомир Фрчковски, додека беше на чело на македонската мисија во Обединетите нации во Њу Йорк, незаконски и без согласност на Министерството за надворешни работи, потрошил речиси 117.000 долари. Поранешниот амбасадор и уште тројца други заработија кривична пријава за злоупотреба на државни средства. Станува збор за пари во износ од речиси 4 милиони долари од продаден имот во сопственост на поранешна Југославија во САД, кој наместо целосно да ги уплати на сметка на буџетот, дел од нив ги задржал и ги потрошил незаконски. На државата ја уплатил 3 милиони и 940 илјади долари, а над 58 илјади останале на сметката на мисијата на Македонија во Обединетите нации. Фрчковски, според кривичната пријава, трошел и други државни пари кои ги правдал како аванси за службени патувања, прикажувал дупли сметки за телефон, подигнувал пари за поправка на службено возило и тоа без дозвола од МНР. Покрај ненаменски потрошените 58.721 американски долари од продажба на имот, истиот со незаконското и ненаменско користење на буџетските средства по основ на земени аванси за службен пат, помалку вратен депозит за резиденцијата на амбасадорот, пречекурување на дозволениот износ за мобилен телефон, како и неоправдани и дупли плаќања на одредени сметки за телефон, нерасчистено салдо во касата на постојаната мисија на Република Македонија при Обединетите нации во Њу Йорк, направени издатоци за репрезентација повеќе од означените средства, подигнати парични средства од касата на постојаната мисија за поправка на службено возило без претходна согласност од МНР, причинил материјална штета во износ од 57.855 американски долари. Полицијата поднесе кривична пријава за уште тројца кои биле задолжени за контрола на благајната, иако морало, не ги проверувале документите кои ги приложувал амбасадорот, исплаќале пари од благајната и плаќале од сметката на постојаната мисија. Со неизвршување на своите службени должности противзаконски му исплаќале парични средства од благајната, вршеле плаќање од банкарската сметка на постојаната мисија на Република Македонија при Обединетите нации во Њу Йорк и не ги евидентирале неправилностите направени од страна на пријавениот ЛДФ во однос на располагањето со финансиските средства. Со наведените дејствија, пријавените ЛДФ, КГ, ЈИ и ИС причиниле штета на буџетот на Македонија во вкупен износ од 116.576 американски долари. Амбасадорувањето на Фрчковски, кој во минатото беше и министер за внатрешни и надворешни работи, од почетокот беше проследено со скандали. Неговото заминување во Њу Йорк следеше откако не успеа да стане амбасадор во Вашингтон. Фрчковски поднесе оставка откако Министерството за надворешни работи му побара отчет поради можни финансиски нерегуларности во работењето. Тогаш демантираше за парите од продадениот имот на некогашната СФРЈ и тврдеше дека ги уплатил во буџетот на Македонија.